Основното училиште Малина Попиванова за прв пат се стекна со признанието Зелено знаме, кое го доделува Светската организација ОХО, поддржана од Швајцарската амбасада. Со добивањето Зелено знаме и оваа образовна институција го доби епитетот Еко-училиште. Целта на проектот е заштита на животната средина и нејзина интеграција во воспитно-образовниот процес, подигање на свеста на учениците, наставниците и техничкиот персонал за заштита на животната средина, а се овозможува теоретското знаење да се примени во секојдневниот живот. Знамето и официјално му беше доделено на училиштето на шестиот Еко самит што се одржа во Скопје од страна на министерот за образование и амбасадорот на Швајцарската конфедерација во Македонија Стефано Лазарото. Во рамките на овој самит беа доделени сертификати и признанија на воспитно-образовните институции кои постигнаа високи стандарди во имплементација на еколошките програми за едукација на учениците во рамки на проектот Како да се стане еко-училиште за учебната 2013-2014 година. Наградите беа доделени од страна на амбасадорот на Швајцарската конфедерација Стефано Лазарото, а на нашето училиште беше доделено на признанието Зелено знаме, кое што претставува највисоко достигнување на програмата, а воедно претставува и меѓународен сертификат за успешна имплементација на сите еко-стандарди во работата на училиштето. Овој проект има една единствена цел, подигање на еколошката свест кај учениците, односно да ги подготви учениците како идни светски граѓани, да имаат знаење и разбирање за глобалните проблеми, односно да ја согледат потребата да дејствуваат локално, а да размислуваат глобално. Со оглед на тоа што ова е највисока награда од проектот, јасно покажува дека училиштето во изминатиот период посветено работеше во делот на еколошката едукација, од типот на спроведување кампањи, акции и проекти, во кои учествуваа сите наставници, родители, ученици и претставници од работни организации, како и поддршка од медиумите. Програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем се спроведува задолжително во сите основни и средни училишта и градинки и во сите приватни училишта и ученички домови. Ова е второ училиште од Кочани кое добива статус на Зелено знаме. До сега највисокото признание го има добиено единствено Основното училиште Раде Кратовче, чиј носител е од 2007 година.